Ректоре, најпрво ви благодарам што ја прифативте поканата за ова интервју. Ќе зборуваме за неколку работи со оглед на тоа дека стапувањето на вашата функција се поклопува со почетокот на студиската година. Па кој е вашиот концепт за ова нова студиска година, за новите студенти и генерално за вашиот мандат, која е идејата? Најпрво благодарам на поканата. Драго ми е што после оваа криза со пандемијата, оваа година имаме можност и се надевам дека така и ќе остане, да продолжиме со физичко присуство, односно студентите да бидат во нашите објекти и заедно да ги градиме знаењата кон кои се стремат. Концептот наш е еден, како што споменав и во програмата, похуман и компетентен универзитет, базиран на квалитетни знаења, квалитетна услуга кон општеството и поголема отвореност кон општеството, бидејќи ние функционираме во општество во кое што некако од целиот свет влегува, не само нашата држава, туку целиот свет влегува од криза во криза и верувам дека излезите се исклучува во покомпетентни одговори на кризите. Нешто спомнавте на стартот за наставата, има многу прашања од студентите и од родителите пред се за тоа како ќе се одвива наставата. Која е финалната одлука на универзитетот, меѓутоа и во контекст на заканувањето од енергетската криза, дали е нешто можно попатно да се промени? Генерално наставата, одлуката на ректорска управа е да продолжи и на сите органи на универзитетот е наставата се одвива со физичко присуство, и во овој период не планираме никаква промена на тој аспект заради поголема ефикасност во процесите, меѓутоа и заради некаков одговор на оваа криза, само големите групи на аудитивните предавања на поголемите факултети како што е медицина ќе бидат онлайн, но сите вежби, сите практични делови од целата настава која се реализира практично и во болниците и во објектите на универзитетот ќе се одвива исклучиво со физичко присуство. Исто така, со физичко присуство ќе се одвива целокупната проверка на знаења, значи сите колоквиуми, сите испити, и тоа веќе така функционира, значи студентите се во објектите, како што споменав, големите групи одат со аудитивни предавања со користење на онлайн технологијата. Верувам дека таа се повеќе ќе биде присутна, бидејќи видовме дека со добра организација одредени видови на знаење можеме подобро да ги трансферираме до студентите, доколку се со користење на современа дигитална технологија, и сметам дека тоа треба да се користи и може да се користи, и не само на факултетот за медицински науки, сите факултети ќе го применуваат во оние делови во кои што можат поефикасно и поквалитетно знаењата да ги пренесат на студентите преку користење на дигиталните алатки. За сега глобалната енергетска криза ги засега сите. Ние спремаме одредени одговори, веќе направивме преструктурирање да можеме објектите да ги загреваме на нафта. Речиси и немаме објект кој што е базиран целосно на загревање на електрична енергија со исклучок на ректоратот. Сите други може да се загреваат со користење на други горива, кој што ги имаме обезбедено, и не очекуваме дека, за сега барем, не очекуваме дека ќе ни направи проблем кој што ќе не натера да ги сопреме активностите. За жал, никој не може да предвиди што ќе се случува, цените се многу волатилни, нестабилни, не би можеле да кажеме дали цената која ќе дојде во зона на неисплатливост на функционирање, меѓутоа сметам дека сме спремни, а распоредите се направени флексибилно, оставени се одредени простори за да може, доколку се укаже потреба, да го скратиме бројот на работни денови, за да заштедиме енергија, иако за тоа засега е само како план Б за одговор, доколку дојдеме во зона во која не би можеле или е неисплатливо да ги покриваме трошоците. Не очекуваме тоа да се случи, барем според првичните проценки, и се надевам дека енергетската криза нема да не сопре да ги реализираме активностите така како што беше планирано. Како што споменав, ќе ја следиме состојбата и доколку е необходно ќе се прилагодиме на активностите, меѓутоа не верувам дека студентите ќе загубат било што од квалитетот на наставата. Вежбите и практичната настава ќе се одвиваат исклучиво со физичко присуство, вклучително и проверката на знаење, значи од тоа нема отстапување. Кога сме веќе кај оваа тема, колку универзитетот или експертизата на универзитетот може да се вклучи во борба со енергетската криза на државно ниво, на национално ниво? Ние имаме колеги од техничките струки кои што веќе работат, верувам и од економските, од другите струки, се вклучени во низа такви проекти. Конкретно, ние како универзитет веќе иницииравме постапка за разработка на проекти за воведување на енергетска независност на некој начин, односно воведување на фотоволтаични системи, бидејќи ние сме дневен потрошувач и употребата на фотоволтаични системи би била значително олеснување на товарот, на што би го плакале према добавувачите на електрична енергија, а ние како универзитет сме на слободниот пазар, така да немаме заштитена или регулирана цена. Сами иницииравме постапка со собствени средства да почнеме на објектот на ректоратот, бидејќи тоа е некако најизложен, да инициираме измена на плановите и да пробаме во што покус срок да поставиме таков систем на овој објект, а веднаш потоа наредната година да поставиме и на поголемите кровови, односно на објектите на кампус 2 и на стар ректорат. Таму се прилично големи просторите и се надевам дека со тоа ќе успееме во значителна мера да обезбедиме енергетска независност. Како што спомнав, како дневен потрошувач би требало да покриеме најголем дел од потребите за енергија сами. И се надевам дека тоа ќе ни овозможи целосно функционирање независно од условите на пазарот на енергија. Ќе предеме на студентите. Годинава универзитетот започна, да речем, една нова работа, поддршка на млади таленти кои што се независно, да речем, поврзани со универзитетот, млади луѓе кои што се активни во општеството, па имаше поддршка за нив. Која е идејата позади оваа активност, позади оваа мерка и зашто точно станува збор? Ние сакаме да воспоставиме универзитетот, смета дека треба да има многу поголема соработка со младите луѓе, посебно со младите таленти, и да воспоставиме еден систем за нивно идентификување и поддршка. Во кој смисол? Во смисол да тие млади луѓе прво почувствуваат дека универзитетот е можен иден партнер, односно иден избор за понатамошно школување, студирање, пак и градење на професионална кариера, вработувања и така натаму. И сметаме дека таа поддршка треба да се дава уште од фаза на градење на нивната кариера. Сакаме да ги отвориме, не само да ги идентификуваме во целост, да ги отвориме капацитетите на универзитетот, лаборатории, наставен кадар стручен во областите во кои тие деца ги градат своите кариери, да им го ставиме на располагање, за да можат заедно со нас да постигаат уште поголеми успеси во областите во кои што работат, и се надеваме дека преку таа соработка ќе обезбедиме еден прилив на млади, на вистина талентирани луѓе кои што утре ќе донесат иднина на универзитетот. Тоа е едната димензија. Другата димензија е, сметаме дека треба да бидеме социјално одговорни и веќе разработуваме одредени модели за поддршка на сите групи студенти за кои што ќе имаат нормално во рамки на нашите можности и тоа што е наша должност, меѓутоа ќе пробаме да го подобриме и тој сегмент. И општо ќе пробаме да ја подобриме соработката со средните, па и со основните училишта во сите нивни активности, од спортски до надпревари во одредени научни области, исто така да имаат достап до нашите ресурси, за да можат да ги користат, да ги развиваат сите тие млади таленти и да го гледаат универзитетот како партнер во нивната идна кариера. Во дел од вашите планови се и подобрување на условите за студирање, тоа значи претпоставувам некакви инфраструктурни работи на универзитетот, меѓутоа и подобрување на условите за вработените. Кои се промените кои што планирате да ги реализирате во вашиот мандат? Веќе направивме одредени активности на таа тема. Значи, ние прво од секогаш обезбедуваме поддршка на професорите, тоа ќе продолжи во нивниот научен развој, обезбедуваме поддршка во Еве, во комуникацијата, во движењето, знаете дека ние имаме организиран превоз за колегите кои што доаѓаат од другите градови. Ке пробаме тоа да го продолжиме, независно од условите и од фактичката кризна состојба. Напротив, сметаме дека баш во кризната состојба е потребна поддршка, за да може да се одвива непречано да се одвиваат процесите. Од сериозни инфраструктурни промени планирани се да се засили и обнови информатичката инфраструктура, тоа вклучува набавка и на дополнителни информатички помагала, значи сите, целиот наставен и административен кадар постепено ќе биде доопремен со соодветни информатички средства, персонални или по мобилни компјутери независно. Исто така планираме поддршка во аспектот во подобрата, поголемо учество во меѓународните научни збитнувања преку поддршка за патување, учество на конференции, котизација, трошоци за печатање и така натаму. Веќе се дефинираат сумите, попрецизно ќе биде тоа објавено, меѓутоа имаме за цел да обезбедиме на секој вработен во наставниот оддел да обезбедиме дополнителни средства кои ќе овозможат да ги покрие барем одреден дел од трошоците за неговото научно усовршување. Постојат и други програми кои планираме да ги интензивираме, како што се Еразмус мобилностите и од мобилностите од други научни програми преку поврзување, и се надевам дека преку тие европските програми ќе овозможиме преку наше зачленување во тој или поинтензивно вклучување во европскиот образовен простор ќе обезбедиме полесна комуникација и поголемо движење на наставниот кадар и наши професори на други универзитети и професори од други универзитети кај нас. Тоа е исто опција која што планираме да ја засилиме и верувам дека тоа отприлика е иднината како ќе функционираме во едно поглобализирано европско семејство. Така, УГД веќе има имидж на универзитет кој што и прима многу странски студенти, многу. Има значаен дел на странски студенти. Веќе имаше и многу информации дека голем дел од дипломите се признати во странство, немаат никаков проблем во однос на нострификацијата. Во која насока ќе се развива универзитетот, да речеме, во однос на странските студенти, и дали може да се очекува интензивирање на таа бројка на странски студенти? Претходниот ректор најави дека за 5-10 години поддоминантни би можеле да бидат можеби и странски. Нема голем универзитет во светот или нема, странските студенти се дел од функционирањето на најголемиот дел светски универзитет. Тоа у суштина е појава во која имате размена на култури, меѓукултурна комуникација и подобрување на сите процеси. Мислам дека тука универзитетот веќе гради континуитет и тој процес ќе продолжи, се надевам, и ќе се зголемува интензитетот на тој процес. Ќе добиваме студенти од повеќе различни држави, ќе овозможиме нивно усовршување и не само на првиот степен на студија, него и понатамошен да бидат дел од вториот и третиот циклус на студирање. Од аспект на дипломите споменавте, нема никаков проблем, значи дипломите се признаени без исклучок во сите држави и сметам дека тоа е нешто кое што им дава простор на студенти од многу држави во светот да бидат дел од нашиот универзитет. И наше е да направиме максимални напори да нивното образование, да што го стегнат тука, им биде не само да стекнат знаења, туку да стекнат и многу нови пријателства во оваа средина и нови искуства во оваа средина во која ќе престојуваат во наредниот период. Освен студентите, како што спомнав, од странство, наша идеја е да направиме и на некој начин обид да ги привлечеме и нашите млади, кои за жал во голем број заминуваат, често ги опрекинуваат студирањето, да ги привлечеме да го докомплетираат образованието доколку го почнале или доколку не почнале, да почнат образование кај нас преку одредени форми на далечинско учење, специјалистички курсови и слично. Верувам дека тоа им е неопходно на луѓето во другите држави, да се снајдат, да добијат подобра кариера или можности за некој кариерен развој, и сметам дека тука има исто голем неискористен потенцијал, значи нашите иселеници да пробаме да ги вратиме. Се надевам дека тие програми, веќе работиме на такви програми, на програми на англиски јазик, проширување, имаме неколку во моментот и за сите има интерес, посебно за факултетот за медицински науки. Верувам дека со воведување на повеќе програми на англиски јазик, со воведување на програми, комбинирани програми за учење на далечина, ќе овозможиме и да студенти од други држави, но и нашите македонци кои што се иселени ќе можат да бидат дел од овој универзитет во блиска иднина. Знам дека не е надлежност на универзитетот, меѓутоа студентското сместување преку студентски домови некако се зборуваше еден период, па потоа некако стивна, можеби поради намалување на самиот број на студенти и намалување од потребата за него. Дали има можеби разговори или можеби планирате да правите разговори некако на ниво на држава за изградба на тој студентски дом? Тоа не е надлежност точно на универзитетот, тоа се сепак објекти кои што бараат големи инвестиции. Тука веројатно министерството за исклучува и министерството за образование и наука има право да се јави како инвеститор. Се разговара, посебно со зголемување на бројот на странски студенти, и имаме потреба од тоа, и бидејќи голем дел од студентите не се ни од регионот, од околу Штип, така што потреба постои. За сега сместувањето оди во приватно сместување. Потреба постои да се подобро организира и тој сегмент, но и да се организира официјално сместување. Верувам дека некоја форма на студентски град ќе треба, и верувам дека ќе се обезбеди поддршка и од државата и од локалната самоуправа, заедно сите да направиме услови да имаме одредени сместувачки капацитети кои ќе бидат наменети исклучиво за студентите, ќе бидат од корист на студентите, но и на градот во целина, бидејќи сепак зголемениот број на млади луѓе така натаму генерира дополнителни вредности во сите сегменти на човековото живење. Така, за крај, која е вашата порака до актуелните и до идните студенти на универзитетот? Ја повеќе пати јас имам употребено компетентност и хуманост, значи и без страв. Младите луѓе имаат и знаење, и енергија, и сето тоа што им треба да одговорат на сите предизвици во животот, посебно во кризните моменти. Кризните моменти, односно кризите низ кои сега минуваме, во основа се можност за нови решенија, за нови успеси, и верувам дека младите луѓе имаат се што треба за да одговорат на овие моменти, и се надевам дека нашите студенти ќе бидат двигатели на тие промени. Благодарам за разговор.